Добар ден и добредојдовте, пријатели, во уште едно издание од рубриката Прашања и одговори. Моето име, како и секогаш, е Јосиф Дамјанов. Она што тука правиме е одговарање и пронаоѓање на вистината за вашите прашања, дилеми и митови поврзани со теми за здрав и активен живот. Доколку сакате да одговарам на некои од вашите прашања, слободно тоа може да го направите, користејќи ги моите лични профили на социјални мрежи, Коуч Јосиф, користејќи го хаштагот Ask Јосиф, доколку сакате тоа, ете, да биде и појавно, а секако тука се и телефонските броеви на телевизија Телма и социјалните профили на социјалните мрежи и профилите на Утринска на Телма, така да има на многу начини како тоа да го направите, а секако се разбира дека јас ќе дадам се од себе за да ви доближам и да ви дадам што поголема вредност и подобар одговор. Долна црта К најдоба. Прашува дали е правилно да се слабее со целосно исфрлање на вечерата, односно со само два оброка во денот. Воопшто не е правилно, најдоба. Затоа што вечерата не ти е непријател, најчесто она што луѓето се плашат и зошто се плашат од вечерата е тоа што најчесто навечер и попладне јадат многу калорична храна. Пред малку зборував и за пецивата, али генерално истата логика е, тоа е во текот на првиот дел од денот не се појадува, се многу храна не се конзумира и најчесто луѓето кога ќе дојдат веќе попладне дома, ручекот е преобилен, се прејадуваме. Потоа следуваат кризи за благо, кризи за грицки, па ни се јаде навечер, луѓе стануваат исто од спиење да прошетаат до фрижидерот или до висеките. И тоа не значи дека треба да стегнеш заби и да ја исфрлиш вечерата, туку да стегнеш заби, да воведеш ред во исхраната, за да не се појавуваат кризите и потребите за храна навечер и попладне, затоа што вечерата не ти е непријател, туку неправилната исхрана навечер тебе ти е непријател. Ако ти јадеш зеленчук со протеин, што по мене е најдобриот начин да човек има добар оброк навечер, нема да имаш никаков проблем. Ама ако јадеш благо, грицки, пецива, сокови, не знам што, кое што изобилува со многу шеќер, во било кој дел од денот би било проблем, а не па навечер. Така да, воопшто не треба да исфрлаш вечерата, само треба да ја промениш.